И здраво на сите! Вие гледате Дебели гикови со Марио и Огнен. Здраво, дечки, среќна Нова година, среќни празници од нас. После старата 2023 продолжуваме со нови сили во новата 2024, со нови светла у студиото. И со ново, како се вика ова? Не знам тоа како се вика, ќе не ругат. Случајно го најдов, брат. Нема везе, интересно. Случајно го најдов и видиш што пишува. Дебели гикови, продусерс, Да, бе, све, фул. Битно Пецо, режија се слушаме ли, режија? Режија, режија Пецо се слушаме, тука го пишува Пецо, дата со све. Ова ќе си го чуваме за уиднина, брат. Не, твое тоа, бе, брат, што ќе го чуваш, па, си го нашол. Чуваме у студио. У студио ќе си го чуваме. Баце, како си помина за Нова година, бе? Како беше? Истанбул, у Турска. У Турска. У Турска. У Истанбул многу убаво си поминав. И така, годината не ми почна убаво, пошто сите што ги знам се болни. И знам и тебе не ти, беше прашање дали ќе снимаме така, пошто денеска, ама се опра и добро, нема везе. Дежурна, ми го пикнале инекција, ама добар сум. Абе, у Истанбул има нешто огромно за 12 сат, нешто она за Нова година? Има. Гледаш и интересно. Обично, секоја година у Истанбул е малце поголемо, оваа година нешто помалецок беше. А као на плоштад славеше или? Да, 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 пошто, знаеш како, у Турција, посебно у Истанбул, брат, никој не го замара дека е но, никој не се замара дека е Нова година, брат. Толку фино, лепо. Добра прича, имам, седам у ресторан и ајде плаќаме сметка да искачаме и доаѓаат други дечки некои си да ручат и викаат: „Здраво, здраво, сакаме да ручаме.“ Па не може. Зашто не може? Па Нова година е. Еј, да бе, Нова година е. Абе, не ги интересира, бе. Не се замарат. Па не се замарат, обичен ден им е едноставно и некако затоа ми се допадна, пошто не преферирам више толку да славам Нова година, пошто обичен Ја, брат, од кога сум, ако ти се верува, ја три, оваа може да ми е четврта Нова година, може пет, шеста може. Си славам дома, ама трета година каде што си славев само онака. Жена ми заспа, децата заспа и као слика на И ти плейката, пуштање, PlayStation-от? Мемето, знаеш, 23:59, седиш онака, 0:00, пукаш еднаш, ајде назад. Една минута после тоа, па на иста позиција. Така. И играше бе нешто, читаше нешто, шо правеше, шо, ја се зачудив, морав да го прочитам Year One, The Riddler. Овој? Да. Многу е убав. Абе, убав, ќе ти го дадам да го прочиташ. Ќе ти го крадам. Дечко, стрипот е лудило. Така. Јас се кладам дека ако според стрипот направат филм, дека ќе биде у рамниште на The Joker, што е филмот. А ова се рачуна како приквел на The Batman, да. И дека многу е опфатено и исто тој психолошки аспект на Ридлер, како у ствари социјалниот живот него го прави да е таков. Океј. Дека као отидене со бројки многу добро барата и многу го користат за ги открива у ствари црните сделки на компанијава. И така, сега да не навлегувам многу, значи, многу. Сега да кажеш дека е добар origin story. Многу добар, значи, origin ако некој нема појма за Ридлер, а сака почетоци, да, слободно, ја не мора што појма нема, еве и ти што знаеш нешто за Ридлер. Не знам ништо. Земи го, брат, прочитај го, значи, обавезно, обавезно. Ми влезе у топ 3 стрипови што некад имам и Стеван Субич како го има нацртано, тоа е нешто, не знам, брат, феноменално. Едноставно го прочитав у два дена, брат. Така? Многу, многу, многу добар стрип. И е всушност пишуван од глумецот, од Пол Дано. Да, да, тоа го кажав ми. Колку е јако тоа, брат, да те викнат да глумиш и после да си раскажеш прича. Така. Нема појако. А не, нема појако и да те викнат за да го нацрташ. Глумецот што го глумел The Riddler ја раскажува причата и ти ѕвони и ти вика: „Ти, сакам да го нацрташ тој стрип.“ Нема појако. Зове така. Америка. Не, и имаше баш Субич го збореше тоа на Стрип Трип лани, мислам дека беше, баш за го праша као те најдоа, вика, тебе, као. На улица. Не, вика, Пол Дано као барал од што цртале од артистиве, ни еден као не му се свиѓал и не знам како му налетал Стеван. Стубич. Да, и кажал он сакам, овој сакам да го црта. И така се договориле и Тоа е јако. Абе, се одржаа овие, како се викаат? Емис? Не бе, брат, чекај, Не, пред Еми, не, бе, не. многу брзаш бе, брат. Не, не, значи Golden Globe. Golden Globe, Golden да, Globe, ама пред тоа ќе фатиме многу новости, брат. Многу Значи, новости. годинава почна ова, рокот вака две новост, вака недели, новост. Фул сме со новости. Значи, касниме. Значи, не требаше толку одмор да зијаме, толку руски са, колку изеде? Или не, не, не знам, брат, ја уште јадам. Ти уште јадеш, ти уште ти остана. Како што имаш две деца, ти носат дупли пакетчиња дома. Да, Леле. пакетчиња дома, кој сака за благо, слободно нека дојде Дома кај вака мене. Ја отвара врата За со извоз бутање да имам. влезеш. Ама знаеш што е најлошото, брат, што сите се благи. А викаме луѓе, донесете нешто чипсови, Соленска, мипсови. Да, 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 нешто Ова, грицна. Не, бе, брат, благо, Благо. лупа, шеќери, нека се пунат децава. Леле, леле, леле. Џорџ R. R. Мартин најави три анимирани серии Game of Thrones. Мислам дека ќе се Добро. окей. Мислам дека ќе проба да го извадат крајот на Game of Thrones со тоа што ова House of Dragon добро им иде сега за сега. А ако е у стилот на аниме, мислам дека ќе бидат добри. Знаеш, ја кај гледам позитивната страна на све ова. Анимирано не трошиш толку пари на глумци, не се поврзуваат толку со глумци, сценографи, чуда, едноставно плаќаш на тим на цртачи, аниматори да средуваат и прават добри причи. Тоа сме го виделе многу пати и сметам дека овие три серии може да испадне нешто многу јако, пошто колку серии, колку работи има Game of Thrones бе сега? Абе, ја колку што 200, знам, брат. Ја нема 200. Има Game of Thrones и House of Dragon. Не, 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 сакам да кажам најавени што треба да се А, прават. најавени? За Џон Најавени, Сноу и за на Џон, Морови, за милион тоа ги зборам. најави, ама И сега плюс е уште три. колку ќе се реализираат од тие што ги најавија, ќе видиме. Е, па ќе плаќаме HBO и ќе А, ќе плаќаме HBO. Златен Pirate Bay, Замунда и остала екипа. Не дека не, гледај, ја имам и Netflix, брат, дека нека по знаеш По шо, грешка. знаеш шо сум приметил, брат? Што? Ретко више пуштам Netflix или нешто, некој тако сим, шо начекам на телевизија, на HBO дека трите ги имам, што начекам тоа гледам. Ми се има на мене и на жена ми десено, ајде да гледаме филм, ајде пуштам Netflix. Нема. И не бе, брат, цела вечер ни проаѓа да бираме Па кој тоа филм. зборам, нема Многу ништо. избор има и не знаеме што да избереме. Така е. Овака што начекаш на телевизија, тоа пуштај, ете ти, тоа имаш. Значи, old school се враќаш ти со телевизија, со све. Од телевизија гледам HBO, брат, и Baby TV. И Baby Shark, ду, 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 ду. Да. Еј, кога сме кај актери, не знам дали провери, ама нели лани пред крај на годината имаше протести за Некој овие. протест имаше, да, ама не го сватив наискрено да ти Тешко е кажам за објаснување, не е ни толку што битно, протест, али да. сега искоча новости дека, како се викаат, не, овие ќе им даваат на актерите понуди да потпишуваат договори нивните гласови во филмови да се правени од AI. Не, во Why? филмови, Да бе? Ја колку што знам во игри бе. Или не е битно. Да, Секаде, да, ама да. why? Why the fuck да ти? Не знам, ја тоа AI многу, многу не го поддржавам, поготово у стрип културата, дека не. Нема, која е логиката сега? Ова, позади ова стои човек што го нацртал, брат. Добро, така е. Ако ова го направи AI, кој ќе стои позади него, дека го Тој што го пишал. AI, Ама што пишал, брат? Е, па тоа е глупото. Треба да го нацрташ. Ја, За ја стрип, барем тоа го сваќам. За стрип ми е пак не ми е окей, Не е сепак окей, уметници. не, пак не ми е окей. Треба да го напишеш. Не е окей. Ама ова со актери не можам да го разберам, ќе ти плати да ти одобри гласот негов да го земеш. Па нема зашто да го земам неговиот. Ќе си направам custom made глас, ќе го ставам во играта. Така. Многу е без врска и јас сметам дека многу актери, глумци, све многу ќе пропаднат ради овие работи, ама сепак индустријата ќе се врати назад Јас за не знам дали знаеш, пред, не знам, две недели, месец дена, не ме фаќа за збор, во UK топ песна беше од Beatles направена со AI. Да, да, да. Ја не знам како, не го поддржам ова AI. За мене тоа, за некои ствари, окей. Значи, за некои ствари да ми помогне, да. Ама да ми ја заврши, да кажам, за уметноста, не, брат, дека позади било што треба стои човек што се потпишува на тоа дека он го изработил. Така е. Со AI сите ќе бидеме уметници, да. Знаеш како, следните емисии сакам да викнеме гости. За ова, за AI треба, таа е малце подлабока тема, треба да се збори, да се навлегува убаво. Затоа сакам да викнеме гости кои што се стрип уметници, за да ја видиме нивната перспектива на гледање на ова, бидејќи ја и ти не сме уметници. Само ќе ти кажам, знаеш што, Мичо кога ќе, а ако дојде, Мичо нема, тука, брат, со секири ќе ни влезе. Да, со мечовите, бам! Со мечовите дома што ги има, ќе не забоде на мечеви. Со секири, со тенко тука ќе влезе од прозорчето. Не, шала на страна, не поддржуваме AI во уметност. Така е. Си гледал, бе, How to Train Your Dragon? Па да. Да, дури у кино ги имам гледано сите филмови. Не знам како и зошто, ама сите How to Train Your Dragon ги имам гледано у кино филмовите. Жерард Батлер ќе го глумел. Ќе ја репризира неговата улога. Да, бе, да, што даваше глас на таткото на овој. Гледај, би можел да искочи убав лайв екшн ако го прават за повозрасни, да кажам, ако змеовите се као на Game of Thrones, као не у тој стил. Колку само тоа нема да го направат и колку ќе биде само детски и нема да биде добар. Пошто How to Train Your Dragon е добар и за деца, и за деца како тебе на 30 и нешто години. Пошто и филмовите, ама и тоа што е серијата на Cartoon Network, исто How to Train Your Dragon, и таа е многу добра, убав квалитет и све тоа. Не знам што би испаднало лайв екшн, пошто, брат, сега премногу се прави лайв екшн. Гледај, муабетот што го правевме дека лайв, као претходно све што најави, ја као изругавме, зашо ова, зашо ова, некои ствари искочи, окей. Така е. Така да ја нема да зборам ништо додека не искочи и не се види. Мислам дека кога станува збор за змеови, даваат повише малце нешто кеш да испадне, да падне подобро, така да. Абе, ја ти кажав, ако го направат да е у стил на Game of Thrones, као Тогаш ќе било интересно. Змеовите да се у Game of Thrones, тогаш ќе биде, мислам дека добар филм ќе искочи. Може. Фан си на Джеймс Ган како режисер? Не знам дали сум фан на Джеймс Ган, ама фан сум на Марго Роби. Марго Роби? Да, значи женската ми е родена Харли Квин. Така. Ама усегде е добра, брат, и у Барби е добра. И у Барби е добра, сегде е добра, значи, кога гледам филм со гази, брат. Со Марко, што викаш ти? Кога гледам филм со Маргот, Маргот. Била. Кога гледам, брат, филм или нешто со нејзе, абе, добра глумица е, бе. Да ти е мерак да ја гледаш како глуми. Добра, бе, брат. И Джеймс. Јас смеам тоа да го кажам, ти имаш две деца, више немој така. Добро, да. Да, добро, се. Како и да е, Джеймс Ган сака да прави повише проекти со нејзе, пошто е квалитетна Харли Квин. Ја, имаше некој као румор, демек као The Suicide Squad е последен филм на неа со као Харли Квин. Ама? Ама еве нешто искочи сега, па дека Джеймс Ган исто сака да соработува со неа, како Харли Квин или можеби како не знам како која друга би ја стајал, брат, ама. Не, не, ја не би сакал да се мења. Не, бе, брат. Бидејќи Джеймс Ган ги држи сега сите конци на DCU. Така. Сигурно ќе ја продолжи на некој добар Birds of Prey филм. Birds of Prey двојка. Birds of Prey, чека, мислам дека тој го гледав у кино. Зашто не ми текнува кај го гледав тој филм? Знам дека го гледав и така малце Ја дома го имам гледано, со повише. Разочаран. Не е добар. Не е лош, ама не е добар. Не е добар, брат. Не, да, што викаш, не е лош, ама не е добар. Не е, шо знам, ама немаше потреба според мене за Birds of Prey филм. Така филм е. Да се прави. Ама Марго Роби е квалитетна. Да, квалитетна е, нема, не, да ти викам и у Барби, и у овој што се прослави The Wolf of Wall Street. Да, да, да. И у Once Upon a Time in Once Upon a Hollywood. Hollywood. Уф. Значи, леле филмови, леле брат, колку добри филмови. У моментов глуми во најдобрите филмови направени, брат. Нема шо да се збори. Е, па ништо, сега Шо чекаме у јануари сега, брат, да видиме? Еко треба да искочи, искочени се више пет, мислам. Искочи денес. Гледаше ли нешто? На сила ги изгледав сите пет епизоди. Ги изгледа? Ги изгледав. Браво, баци. Зато ги изгледав само за да можам да ја зборам у емисија. Добро, и? Планиравме, нели, оваа емисија да правиме најлоши работи што сме ги гледале, ќе ја оставиме тоа за друг пат. Да. Не би ја ставил на прво место најлоша, ама на второ место Еко ја ставам за најлошото нешто што сум го гледал. Ама, бе, ја како што прочитав, имало многу као акција, многу крвишта, многу таква би била, брутална била. Значи, стварно ли е тоа? Серијата, малку ме нервира фактот што правена е Што те нервира, море? Што ме нервира? Да. Малку е поише е правено да се фокусира, нели, она пропагандите на глувонеми луѓе. Океј. Не, гледај, Еко, ја колку што знам, барем колку што знам. Еко треба ликот да е глув. Да. И у стрипот си е така, така? Така е. У серијата, у тие пет епизоди, нема зборење, све е на мјут. Не е интересно за гледање. Добро е, брат. Не, ќе го гледаш. А Quiet Place Друго е, тоа е многу друго. Цел филм. Тоа е многу па подруго. Многу добар Тоа е беше, не многу зафркавај. подруго. Ова е срање. И што се дешава? Го пласира Daredevil. Daredevil у цела серија го има 3 секунди. Влегува и не го приметуваш кога излегува. А, значи, на трейлер го има. Да, на трейлер го има, брат, пола трейлер. Кај е па цел, тоа е све што има на трейлерот, у ствари тоа го има и у серијата. Не ја сваќам потребата на Marvel да пласираат толку многу Native Americans. Како е на македонски Native Americans? Не индијанци? Не, не знам како, брат. Како и да е, Native Americans. Значи, у последно време само тоа го пласираат. Многу е глупа историјата за да ја пласираш на наша публика. И ме нервира фактот што Еко толку многу се промовира на публика што не треба да се промовира. Одма кажувам, не треба да се гледа Еко, бидејќи е глупости живи. Има луѓе што уште мастурбираат на Марвел работи, ама не може, брат. Значи, нека си гледаат, бе, брат, сега, да, може не сакам да се прават глупости, брат. Значи, сакам Марвел да се врати на она златното време. Ова више е правење глупости. Марвел никогаш нема да се врати. Нема да се врати, точно, ама време дека еве Криво ми е за луѓето што уште дркаат, брат, на Марвел, да ти. Со опроштење на израз. Е, па, брат, сега, шо да ти кажам, не знам, ја Ќе разберат некогаш како и да е. Нема везе, чим сме кај Марвел, нешто има румор за нов Канг, Колман Доминиго, не знам, брат, тоа. Искрено, брат, за мене кој сам да не звучи го пребарав на IMDb, не сум го видел, не знам кој е човекот. Знаеш како, за мене, мислам, да не звучи расистичко, ама кој црнец да го стават, пак ќе биде добар Кенг. Да, бе, пошто тоа Кенг е да ти има маска ќе знае, и плава и Шо знам, Стивен Јеун ќе си иде од филмот од Си отиде више. Thunderbolts. Брат, тој ќе биде глупости. Глупости филм. У цел филм само оваа е добра, како се вика, на Наташа Романов, сестра и. Не знам, брат. Таа е добра риба. Не го знам тој филм. И breaking news, ова сабајле искочи дека у ствари сериите што се од Netflix официјално отидоа у сериите што се Daredevil, Luke Cage, Jessica Jones, Iron Fist, Punisher, отидоа во MCU, значи више ги ставија во на Disney Plus. Значи отидоа у доброто, у лошото. Така звучи, а? Не, не, Еј, не. Не, не. Значи, не, не, ја, гледај, и искрено ја Daredevil ја гледав, топ беше серијата. Jessica Jones пробав некако да се уклопам, не ме купи као Daredevil што Да, потешка ма се беше. А другиве не ги ни гледав, да. Не? Да, да, Па ништо не ти се свиѓаше? Не ја гледав. Ауф. Мене Punisher, Не знам. Мене Punisher беше прва што ја гледав, мислам дека ми е омилена. Iron Fist не ме купи толку многу. А Luke Cage? Онак. Лук Кејџ ми е поинтересен у стрипови, као карактер окејш го представи, ама не беше нешто wonderful, ама Punisher и Daredevilот се изгазија. Daredevil на најинтересното ја скратија. Да, да, кога требаше Булзај да се појави, тоест, кога требаше да се оформи како лик Булзај, ја скратија. Само се вратиме на работи, серии што за стримање што искачаат у јануари. Спомнавме Еко, више денеска излезе на 10-ти. После има нешто што на HBO, Night Country, што и да е тоа, не Чекај, знам. Ова не е True Detective? I don't know. Да, True Detective, Night Country. True Detective, оваа серија, првата сезона беше топ. Партали, партали, многу добра. Првата сезона беше со, леле, блок. Нема везе. Знам, добро, ќе пребараат луѓето. Да. И после тоа као да ја снема, Баш така, баш така. Серијата. И сега се враќа, гледам, у ствари ова е втора сезона од со глумициве, така? Да, да, да. Првата има многу добра оценка. Не сум ја гледал, така да не може да коментирам. Ја немам гледано ни ја, ја гледав оценката на IMDb, нешто 9,5, нешто така имаше. Знам дека има, True Detective имаат голема фан база. На Netflix искача Гризелда. Не знам што е ова, брат. Дали е Гризелда една од сестрите од Пепелашка? Не знам што е ова, стварно. Ако е тоа, брат, Netflix се најненормалните. Брат. Сите, значи, ама сите чекај, сайд карактери Disney, чекај, тоа не е на Disney. На Netflix е. Да, ама Пепелашка не е. Го имам слушнато Гризелда негде, ама не знам што е. Немам, не знам, од ова све што гледам што ќе искочи, најмногу се палам на Тед, брат. Еј, не знам дали си ги гледал. Многу е лош трейлерот, многу е лош трейлерот. Немам гледано ни трейлер, многу е лош, нема да се допадне. Филмовите ми се едни од омилените хумори. Првиот е варв со Флеш Гордон, кога се, да, да. Леле, крај, најбољи филм. Кецот или двојката беше кога одат на стендап и кога им прават, кажи име, Бил Козби, 9/11, тоа двојката изгледа беше. Нели, двојката мислев дека сум го гледал, значи, слушај шо ми се деси. Мислев дека сум го гледал двојката, го начекувам на телевизија и гледам Т2, ајде, викам, сум го гледал, ја. Сум го гледал, ама нека тера. Се загледав, у ствари, искочи дека вториот дел го немам гледано, брат. And the next Superman is, како се викаше? Джона Хил! Fuck! Многу добар момент. После има серија што се вика Masters of the Air, таа е на Apple TV Plus. Е, ова, на пример, ми се свиѓа, бидејќи обожавам, брат, летање, филмови со летање. Знаеш ли од првиот Топ Ган кога го направија, колку филмови после него искочија? Што беа окей, не знам дали имаш гледано вакви филмови. Не сум нешто со aeroplanes. Многу на авиација, брат. Не знам. Добро, јас сум. Не сум, не, ако е оној Pearl Harbor, Добро, окей. Добар е за филмот, е добар се, ама не сум фан више тие војни филмови. Добро, да, така си. Ми беа интересни порано, да, ама некако сега више као све да ми е потрошено тоа. Само ти, само се вратам малце на Тед. Не очекувај да бидеш задоволен. Јас знам дека ќе бидеш многу разочаран. Мислам дека ќе биде серија као епизода да е 30 минути, као онака. Нема да е, Како што? Како се викаше форматов, бе? Ситком? Да. Па нешто тој стил ќе, ама многу досаден, брат. Според трейлер изгледа многу досадно. Ќе видиме. После на Amazon има нешто Expats, не знам што е тоа. Е, знаеш шо седев на интернет без везе, до видов топ 5, вика, најстресни игри. И што е прво место? Марио Карт, брат, или Crash Team Racing. Не, Марио Карт. Исти се тие две, што? Ја не знам како. Нема, брат, тоа нема по, значи, цело време си прв, брат. Значи, цело време си прв, возиш прв. Ама како може најзабавната игра, што се седи у друштво, се игра, се пие, се јаде, да е стресно, брат? Зашто, брат, дека ти викам прв си, возиш. Така. Ама не, што, кај е стресното? Некој од позади, А, добро, да. Последен, со шелка, иде, брат, бау! Све у воздух, брат. Нема, не, не, не. Втора е FIFA, Добро. Што нормално, мислам, FIFA у 89-та, ако ти дадат Поздрав до Пеце, што се радува сега. Ако ти дадат гол, кршиш џојстици околу тебе што има. Call of Duty на трето место. Call of Duty, ама треба да допише мултиплеер, пошто окей, нема врска. Dark Souls, не знам. Не, да, Dark Souls стресно, не. Како, не, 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 не. Стресно е? Не, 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 не. Како фанатик на Souls игри, можам да потврдам дека не знам зашто не е на прво место, ама да, окей. И Fortnite, брат. Не знам, не коментирам Fortnite. Чим сме кај игрите и кај филмовите, Five Nights at Freddy ќе добие втор дел. Јеј! Го коментиравме ова и знаеш што? Видов на интернет, нели го правевме муабетот колку долга е играта, па не знаевме колку е долга. Добро. Искочи дека по мое дека играта е 2 сати, брат. Толку е играта. Добро, ама дека повише од 2 сати ти шо ќе правиш во ресторан, брат? Ама ќе рокнеш. Не знам. Појма нема. Не, толку е да ја завршиш. Да. Ама ќе те убијат пред тоа 100 пати. Не знам, и играта си е долга 2 сати, ти можеш и 10 сати да играш, брат. Играше Last of Us, ама двојката? Да. Двојката? Да, да, и како ти се свиѓа? Глумицата ми е тоталка Еби, брат. Еби се вика, така, да. Аби. Чекај, значи, актерката Кейт Девер. Да. Кој е ова? Не знам, брат, кој е ова, брат? Ама како ти личи на Еби? Личи, бе, брат, не може да ти споредија двете, нема шанси, слика. Значи, ќе ви, слушај ми го зборот. Слушај ми го зборот. Ти го слушам зборот. Еби има да биде партали. Има да еби. Не знам, ја мислам дека ќе биде многу кринж. Не, не, не. Ја мислам дека, значи, Џоу како Педро Паскал е врв. Оваа малечкава, ај тука, тука. Абе, како не, абе, шо збориш, бе, брат? Туку, туку реков. Ама оваа нема шанси да е добра. Абе, добра ќе биде, нема шанси, слушај ми го зборот. Ај ќе видиш. Добро, бе, добро. Ај ќе правиме муабет. Ќе биде добра серијата. Оваа нема да биде добра. Серијата ќе, ама оваа, знаеш која ќе видиме, Еби? Кога ќе подпорасне малце. Да. На крај на сезоната и толку. На крај на втора сезона и цела трета ќе гледам. Да, е па буквално така. Не знам дали виде, режисеров што е на Џон Вик филмовите, сака да прави Star Wars. Не, ако слободно. Ја му дозволувам, брат. Толку пукање ќе видам у Star Wars. Брат, чим му дадоа на оној Таити Вакики да прави Star Wars филм, слободно, нека му дадат и на Ја на овој брат му давам со отворени раце, само пукање нека има, брат, само такви работи. Така. А не знам дали виде, не ставивме тука у сценариово, се не знам колку е точно, Star Wars иде се дава на некои режисери што малце имаат, фураат LGBT култура, што сакаат да промовираат филмови кај што сите карактери, таму внесат LGBT у кај што сите карактери сакаат да бидат жени, сите лајтсейбери треба да бидат розеви. Не сум 100% сигурен за ова, значи го гледав неколку Instagram Reels за ова. Ама не, не ми е потврдено, ќе го збориме следната емисија за точност, ама така слушнав. Не, не верувам. Но сепак официјални новости се дека Мандо и Грогу добиваат филм. Тачно. И дека ова, кажи ја, Ашока. Асока ќе има втора сезона. А за Мандо и за Грогу дали треба да добијат филм? Не. Ја мислам дека не. Не. Мандо три сезони се пласира одење од авантура на авантура. Не сакам да го видам у само една авантура, брат. Не, не треба Мандо сега у моментов не треба да го користат у филм цел као за него. Треба кога го гледам као кемиос да има. Така е. Кога го гледам Мандо, ја не го гледам Лук Скајвокер у него. Го гледам Мандо, брат. Така е, Лук Скајвокер е Star Wars, протагонист. Мандо е карактерче што е многу јако фраерче и не треба филм да има за него. Не треба да е, он треба да е кемио да има, брат. Он треба кога на борбата, кога ќе загусти, да доаѓа, брат. Он и се решава све живо и диво, ги крева од мртвите, што се вика. Не ја гледам поентата зашто би имало филм. Што сега ќе поврзуваме? Брат, ја гледам, Powers, Mowers, не ме не ја гледам поентата на Star Wars, што ќе прават, извадив некои што филмови што се у план на Star Wars да ги прават. За Реј Скајуокер, зашто за Реј Скајуокер ќе правиш филм, дечко? Зашто? Ја раскажа приказната, ама ја нема завршија. Потреба. Што ќе продолжува? New Republic movie, ова тоа може мора. Да биде. Не, тоа мора да се деси. Може да биде окей. Dawn of the Jedi movie и ова Добро. Супер. Star Wars, ова го кажавме за Мандалоријан и за Горгу. Rogue Squadron movie, Мислам што е ова, брат? Мислам дека Rogue Squadron е откажан. Пред година дена се откажа. Дека ја ова сега го, кај го видов ова? Сега мислам, окей, може Не сум да е сигурен ова. Дали е Rogue Squadron, но знам дека еден филм се откажа. Не знам како се викаше режисерката, знам дека жена беше, режисер на, да ме убиеш, нема да ми текне, но знам дека требаше да биде филм кој што е наменет за, како се вика, сквадроните што летаат, бродчињата, ама знам дека, не знам дали беше овој, ама знам дека еден филм се откажа. Ландо movie. Ландо. Ево, на Вајкики филмот. Чекај, само кај Ландо секунда да се вратиме. Шо? Зошто Ландо, брат? Направија, нели, за, како се вика, за Хан Соло, за овој, за овој, За се е да дому Ландо. Зад кравата, бе, брат, као да ти кажам. Кој го... Ајде, нема врска. Да, Така бе, ти не сакам ни да го коментирам, ако имаш нешто кажи слободно. Е, кој, да не го знаеш кој, Рејан Џонсон. Кој е овој, брат? Што му дале трилогија да, го знаеш ли човекот? Не. Ако го пребараме, може да го видиме. Рејан Џонсон, брат. Што? Рајан. Ај, пиши на брзинка Рајан Џонсон. Што филмови човеков има праено, брат? Ајде, режија. Knives Out, Ау. The Last Jedi, од него. Добро, како и да е. Лупер. И Лупер е добар филм. Што беше Лупер? Со, ау, со овој, бе. Е, Одма бараме, одма бараме. The Looper. Готово. Со пушка, со шатган, Готово, со знам Брус беше Вилис, нешто, со Брус Врилис и со Врилис. Да ми Бруси ми Вилиси. Брус Врилис. Добро, како и да е. Франшиза, Не знам. Толку стара франшиза, брат, ама таа крава има молзење, дечко, значи. Да, зависи за шо ќе му дадат. Star Wars Trilogy си пише да ќе прави човекот и тоа е тоа. И официјално доаѓаме до The Marvels. The Marvels is officially Disney lowest grossing MCU movie of all time. Сечи! Што значи, дечки, како што кажавме неколку пати до сега, така и ни се потврдува нашата теза дека MCU паѓаат. Паѓаат, не знаат што да прават. Нема да го гледам. Пак е подобро од Еко. Овој филм е пак подобар од Еко. Нема да го гледам ни Еко, нема да го гледам ни овој, немам потреба зашто да ги гледам, како да ви кажам. Ама е тоа. Кептен Америка, едвај чекав да искочи у кино, да идам да го гледам у кино. Yes. Така е. Black Panther едвај чекав у кино да искочи, да го гледам у кино. Не знам. Многу други филмови што се од MCU едвај чекав да искочат за да идам у кино. Одма ќе ти кажам за Еко. Чак што више и Black Widow ми се свиѓаше као. Ја го гледав у кино. Прекрасен филм беше. Ама нема, не сме поврзани така со карактериве, не знам како да кажам. Одма ќе ти кажам, Еко не е ништо битно, брат. Нема ни посткредит сцени, нема ни битно поврзување. Daredevil го видовме у Спајдермен и у ваму таму, никако не се поврзува, нели, како ги додававме сите Netflix карактери од Дизни. Добро го видовме тоа уште пред неколку години у Спајдермен тројката, као, вај. Нема ништо, брат. И Марвел и требаше, гледај, требаше у Спајдермен 3, Daredevil ми се скри? Не. Ако више му дава, или да не го има уопште, Добро. или ако више го даваш, дај му повише, они го дадоа као блиц, еве, еј, еве ти една водичка. Вау, еве го, вау! И што прави? И уште го нема ни, се појави у Ши-Халк, се појави у Спајдермен, Да. се појави кај се појави у Еко? Сега у Еко се појави 3 секунди. А у ствари у Мис Марвел си има у серијата. Си има и појавено уште некој лик, не е ни битно како и да е, ама нема везе. Муабетот ми е, очекував дека ќе биде ова катастрофа филм. Па да. Очекував, брат. Не, не, немаш до кога, до кога ќе идеш. Додека не, Овој Фенг Шуј and Ten Rings, шо не направат нешто. Значи, те обожавам кога ќе кажеш Фенг Шуј. Па не знам како се вика, се вика, ама Фенг Шуј ќе го викаме. До крај на животот ќе го викаме. Не ми влага у глава. Филмот беше топ. Супер е! Толку беше, брат. Филмот го направија нит нешто пост кредит сцен да спојат со него, нит нешто, не знам. Е, имаше нешто со Антман, ама фали, брат, ама тоа ми фали у MCU, мене тоа како ги собираат сега сите, сега знаеме дека Кептен Америка го нема, дека Ајрон Мен го нема. Како сега сите, како се поврзуваат пак некако нешто тука да пркне работа, да пркне, да. Нешто. Гледаш ли, изгледа What If? Не ја изгледа, брат, ама ќе изгледа. Мене не ми се свиѓаше толку колку што очекував да ми се свиѓа, ама не, убави беа, убави, интересни епизоди. Океј, тоа што гледав сум задоволен. Почнав да ја гледам One Piece. Што One Piece? Серијата на Netflix. На Netflix? Да. И? Интересна е. Со жена ми, чим жена ми се навлече, ми кажа, бе, као, дај бе да се пуштам таа со тој со гумениот и јас. Со гумениот, ајде. Кој бе, викам се, ама викам, кој гумен бе? Абе, таа што ја гледавме вчера, а, викам, One Piece ли е таа? А најсмешна беше и пуштам, не знае што гледа и пуштам, ајде, викам, ќе гледаме серија, ајде, и пуштам. И седи, гледа, гледаме, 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 ова гама, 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 као, гама, гама, но. Гама, гама, пису и се, вака, шо е ова, бе, шо е ова, бе, дечко, бе? Шо е ова, бе? Шо се тегне, бе? Ајде, ова, ајде. Еј, жена ти, ако те натерала серијата да ја гледаш, ја ќе те натерам, брат, до крај. Изгледаш и аниме и све. Не, ја, не, немаш време, не, ама ме натера она, ја ја натера. Ја седеш у дневна, ајде, викам да гледаме. Ќе навлезеш, дечко, како мене, ќе бидеш фанатик. Не, топ е серијата. Стигнав, првата ја изгледав епизода, втората ја заспав. А он ми се свиѓа, нема везе тоа на добро, прва. Мислам дека цела имаш гледано. Прва, а на прва ако ми влезе, брат. Не го бинџај, полека, брат. Полека. Не, бе, не ги брзам, ја си кажав од сега, не, дека знаеш кога ќе напнеш за нешто, брат, и некако после ти издосадува. Така е. Ќе преминуваме на главна тема. Golden Globe се десија. Главна тема. Ама ме го утепа тоа од мало. Јако ми е, бе, брат, види колку е јако. Ајде пак, ајде пак, ајде пак, ајде пак, ајде пак. Пукај, мајсторе! Ацо, ќе пукам, Ацо! Пукај, бе, братуче. Најдобрата сцена од Пред дождот. Golden Globe се одржа, нормално не ги гледав, пошто не ми се гледа такви работи, ама гледав онакви инсерти. Не можам да гледам ни ја, ја више ни Оскари ја не можам да гледам, брат. Многу ги дупеа вакво во публика. И информации чисто онака да знам кој победил, што победил, тоа ме интересира. Знам дека Тейлор Свифт многу ја дупеа у публика, ама Шо и прави? Па не знам, ја зеза. Не, така. Да бидеме политички конкретни. Ќе кажуваме награди кој што добил? Не, а не. Зашто уствари ја зеза Тейлор Свифт? Брат, пошто Оскар им наместија шамар, зашто на Golden Globes да не местат? А, нешто така, у тој Да, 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 да. Не знам, бра, еј, шо мислење имаш ти за шамарот на Вил Смит? Тоа не сме го коментирали. Сметам дека беше многу глупо од негова страна. Ја мислам дека беше фејк. Не, фејк беше. Уште стојам за Не, за фејк тоа беше како и да. Дека се гледа, му лупа шамар и кога се враќа. Не, не, не тоа фејк. Се смее као Вил Смит и као прави, као да си Не, за шамар мавна шамар, ама не, глупо е што беше наместено, брат. Се, зашто го местиш да ти имам? Барем не беше шамар, бе, брат, не беше. Не е битен шамарот, битно е колку беше стварно наместено тоа, така да се деси Крис Рок да му изеде бурек за жената му. Ама и да му изеде, брат. Вил Смит нема да си дозволи, брат, да го направи тоа. Сега, јас гледам, ќе го решиме тоа позади камера. Keep my wife's name out your fucking mouth! Глупости. Не, тоа беше глупост. Тоталка. Се надам дека нема повеќе да го има, тоа беше кринж. Се беше кринж, бе. Ама Ау, не бе, имаше стелни Оскари после тоа, бе. Не бе ланските. Не беа, да. Ама лани имаше многу добар хумор. Како се вика? Не, знаеш што? Джими, не, Джими Кимел прави онакво на крај на Оскарите, вади Оскари без инциденти. Еден. А, иначе, знаеш што, слушнав дека намерно е тоа направено за да се добие на публицитет на Оскарите, дека некако и тоа го приметив ја у последно време Оскарите као да им спадна као публицитетот, бе. Кој следи Оскари веќе? Па не. Ти следиш Оскари? Не. Е, па ни ја не следам. Ја како мал едвај сум чекал Оскари да и сум седел, бе, брат, до, на Телман, како се викаше, таа што ги води? На МТВ, брат. На МТВ, извини, Не знам како се викаше, бе. Нема. О, таа е, една е, ја зафркават, дека еден ден у годината работи. Еден ден од 365 дена работи за Оскари. Не ми текна како се, леле, на врв на јазик ми. Не е ни битно, ама Best Motion Picture драма верзија на, како се, на Golden Globe со свој Опенхајмер. Добро, поштуем, браво. У конкуренција со Anatomy of a Fall, Killers of the Flower Moon, Маестро, што мислам дека и Маестро би можел да добие, бидејќи добар филм е. Past Lives и The Zone of Interest. Океј. Најискрено, ништо немам гледано од ова. Ја ги имам гледано повеќето. Маестро, еј, знаеш дека многу работи изгледав, сега дури бевме на распушче. Знаеш што направив? Ја изгледав одново мојата омилена, мислам, не ми е омилена, ама меѓу омилените серии, La Casa de Papel, сите пет сезони, брат, ги изгледав. Ја ја свртев GTA 5, брат, додека бевме на одмор. Така? И прочитав стрип и почнав да играм Uncharted. Сме се науживале, дечко, ова одморче. Uncharted ја почнав да играм. Интересна. Ама од почеток, првата, првата. Од првата, брат. Од првата. Што ти пишува на капчето? Аха, затоа си Uncharted fanboy. Да. И ми се свиѓа, добре. Супер е, бе. Добре, не го гледам ја филмот у која поврзано се со серијата, мислам дека со играта, мислам дека ни една не е поврзано, така? Кога јако приметив дека имам две чаши, две шоји и си различно се пијам. Ова е вода, црната е за вода. Белата е за кафе. Да не помисли некој нешто. Uncharted филмот поврзан ли е со книгите нешто, со игрите нешто или? Да, бе, истиот карактер. Абе, да, тоа да, па ама така се причата, дали ја има во игри, бе, дека ипак ја Па не знам дали беше, ја игра, дека беше поише до пола стигнав, ми крашна на сейф и као глупак, нормално, не направив. Значи, правете си сейвови во игри. Тоа е битно правило. Тоа е битно правило уште у NES, брат, у 18 години. Нека си има еден аутосейв и направете си еден, уште еден мануелен ваш. Мануелен. Нека си има. It's not automatic, this is el manual. И ми крашна и не ми се играше пак од поново 70%, 80 од играта да проаѓам и се пребацив на двојката. Така е. Нормално. Best Motion Picture, мюзикал или комедија, Poor Things. Не знам, брат, ова. Не знам ја што е ова. Poor Things, појма немам. Best Animated, е, овде е, брат. The Boy and the Heron. Ама види кои се све у конкуренција. Elemental, Spider-Man двојката, Super Mario Bros, Super Mario, Suzume и Wish. Wish. Овде била јака конкуренција, брат. Реално да гледаме, Ја не знам зашто не добил Спудерман. Не знам, Спајдермен го гледав, добар е, Wish на Дизни мора да е добар цртанот. Елементал исто е од Дизни. Wish беше со оној со црнец. Не знам, уште со црнецот, многу добар филм е. Со црнец, музичар, ама поврзано е нешто со сол, со души и такви работи. Ако не се го гледа, многу е добар. И искочи сега уште у киното, мислам. Не, одамна е искочен Wish. Не бе, Wish сега искочи. Сега искочи Wish. А не, тој е што го зборам, Soul се викаше изгледа. Да, тој што го зборам се вика Soul, а ова е Wish. Океј. 2023, готово, готово, сега готово. Искочи. Добро, значи за погрешен филм зборев. Да. The Boy and the Heron. Го гледа филмот, интересен е, но сметам дека Спајдермен требаше да се добие наградичка. Спајдермен е боле, така? Cinematic and Box Office Achievements, Барби. Барби, добро, да се даде нешто и на Барби. Бетмен, не те креваме. Пукни. Пукни да ти дам. Сега, шо, не бе, нека седи сега на секоја емисија ќе го кревам. Ама зашто, треба да го прашаме зошто паѓа? Не го правам муабет, луд сум. Ќе го ставиме у студио, брат, нека си седи, Така легнат. Барби, добро, окей, ама има дека за добра Барби зборевме, брат. Конкуренција. Не збориме више за Барби. Добра конкуренција, брат. Барби, Guardians of the Galaxy, John Wick, Mission Impossible, Oppenheimer, Spider-Man, Super Mario Bros, Taylor Swift. Не била добра конкуренција. Така е. Не, колку е, не знам дали си ги гледал. Не знам, брато, од кога почна концертите да ги даваат у кино и тоа да се Златен глобус да добијам што концертот мој го давале у кино. Зашто? Што Не само тоа, не знам дали си ги гледал рилс и тиктоци, кога помлади деца, посебно девојчиња на Тейлор Свифт, стануваат од кино и играат, мислат дека се на концерт. Па, не можам, бе, брат. Глупаво е, стварно глупаво. Дома ќе си го пуштам концертот. Друго е концерт, кој идеш на концерт, друго е у кино, кој Така. А сега идеш у кино на концерт. Сега идеш у кино на концерт. Mind fucking blowing. Абе, шо да ти кажам? Mind blowing. Best motion picture, non-English language. Е, ова ништо немам гледано, брат. Non-English не можам да гледам. Сум пробал. Зашто? Ја ги Не можам, брат. Мене највише ми се свиѓа шпанска и француска кинематографија. Не можам ја шпанско кога ќе слушам. ¿Qué pasa? Ради тоа и го немам гледано и овој Casa de Papel. ¿Qué pasa? Не можам, ме потсеќа на Amigo. Рандуи на Касандра, брат, и едноставно така не можам, брат. Имаш ти трауми од детството. Не се трауми од детство, сум гледал Rebelde Way, значи не е трауми од детство. Да. Ама mi amor, кога ќе кажам, Mi amor! И ова овде, не знам, ме потсеќа на шпанска серија, онаква, шо знам, да. Best performance by a male actor in a motion picture drama. Ова стварно се знае, нема тука шо. А што има Бредли Купер? Бредли Купер, Дикаприо? Дикаприо. Колман Доминго, Не знам за Дикаприо и овој. Може и Дикаприо, не сум го гледал Killers of the Flower Moon. Добро, сепак Опенхајмер беше Тоа го, значи, цела година, бе, брат. Да. Тој беше тој филм. Идеме Best Performance by a Female Actor, Лили Гладстон. Океј, таа е актерката што е во колаборација со Дикаприо, што е Native American исто. Чекај, ова у ствари се као најави за Оскари? Па ги рачунаат до негде. Не, за победа да. Пошто буквално све и во гейминг. Например, прво имаш Golden Joystick, што е многу постаро и многу јако, и после имаш The Game Awards, што е најјакото, и истите се победници. Да. Значи, Оскар ќе земе Опенхајмер, овој ќе земе тој Оскар, така и све иста ќе биде. Најава, у ствари, за Оскари. Иста награда за женско Ема Стоун, овој баш го побарав филм сега да видам кој е Poor Things, дека гледам многу Poor Things. Poor. Poor. Гледам многу земал ствари, овој може да го гледам. Гледам дека нешто не, знаеш што си се договорив сам со себе си? Сам со себе си се договараш? Да. Ќе видам кои ќе искочат филмови за Оскари. Добро. И ќе ги изгледам сите. Ја често така правам. Ја не сум го направил тоа до сега. Знаеш како, бидејќи Ама сакам за да, шо знам, нема да гледам Оскари, ама да знам што се дешава. Не, знаеш зашто тоа е добро? Бидејќи факт е дека ние, ја, ти, многумина, сме зависни од мејнстрим работи. На Оскари се пласира квалитет, што реално не ги добиваме информациите дека такви филмови и работи се прават. И секогаш е убаво кога ќе искочат номинациите за Оскар, ќе ги видиш, не знам, Опенхајмер, Мопенхајмер и сите тие работи. Барби. И Барби, нормално ќе падне пак Бетмен за Барби. Нема, тој паднат е више, паднат од Господа е. Од Господа е паднат и многу е убаво да ги гледаш, она best picture буквално што се вика. И затоа е добро тоа што се го прави. Гледам тие сигурно. Но, ја, споредна улога. Најдобра машка споредна улога Роберт Дауни Џуниор. Опенхајмер. Опенхајмер. Зашто не му Опенхајмер. Значи, ама види конкуренцијава. Вилем Дефо, Роберт Де Ниро, леле, Роберт Дауни Џуниор, Рајан Гослинг у Барби! Барби, Барби иде, бе! Чарлс Ја ќе навијам за Барби на Оскари, жими се, брат. Чарлс, има шанса да победи, искрено. Абе, ќе ставам, ако има у кладилница, ќе ставам дека Барби ќе земе Оскар за најбољи филм. Слушај ми го зборот. Чарлс Мелтон и Марк Рафало. Пукнат душманите. Марк Рафало, добро. Не, мислам дека Оскар ќе земе Е, сега имаш едно, кажи што? Што? Best Picture, ќе земе Killers of the Flower Moon или Маестро, све друго ќе земе Опенхајмер и Барби. Ајде, прочитај го следниот победник, брат. Best Performance by Female Actor in a Supporting Role. Ајде. Имаш задача од мене да се пробаме. Да го прочиташ. Давини Џој Рандолф. А, така. Who is that? Кој е тоа? Who is that? Не знам, не го знам. Ти викам, Давини Џој Рафол. Како не го знаеш, бе, да? Ја го знам овој, со него. Ама зашто навредува, женско е? Добро, бе, со Па добро, бе. И не да е женско, брат. Две женски е, бе. Најбољи режисер, Кристофер Нолан. Нормално. Нормално. Е, не на Грета Гервинг, на Барби требаше да даде. Она е најдобар режисер, феминизам промовира, значи на нејзе требаше. На нејзе требаше. Зашо ја увек кога гледам сакам Барби да земе? Зашо така дека е Барби? Така. Дека, што знам, и не е феминизам, брат, што знам. Како бе, не те сваќаме, брат, како сакаш за Барби филм да не е феминизам, брат? Барби е, да. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Не знам, ја очекував све, ја не ни очекував ни Кен да го има, ја очекував све, дека е Барби, брат. Кена ќе ја имаше за малку. Ама Барби е, како да ти кажам, не знам. Best Screenplay, Джастин Трит, Heart to Harry, Anatomy of Fall. Мене ова не ми е јасно, Best Television Series Drama, брат. Кај ти е тоа? Надоле? Надоле. Ги рипнав. Succession. А што има? Како бе, брат, може поред Last of Us? Не, чекај, само пази, пази конкуренцијава. The Crown, The Diplomat, The Last of Us, The Morning Show. Све со The има. И не можеш ти, кој е ова, бе, брат? На HBO, The Succession. Добра е, ама зашто не зема Last of Us, бе? Ама глупости, бе, брат, значи серијата. Ја зборев минатиот пат, Succession. Succession. Серијата направи партали, брат. Да. Last of Us, значи. Како и да е, следната награда е за Не, за твојата Music серија, и брат. Comedy, The Bear. Значи, уф, Ќе ја гледам, ќе ја гледам. Да ја гледаш, брат, две сезони се. Ќе ја гледам обавезно. Брат, три сезони, серииште. Сакаш да кажеш дека ни една награда не дале на Last of Us, брат? Е, па сега, тоа е. The Bear згазила, брат. Е, па сега ќе згази. Како бе, не дале, значи срам да им е. Срам да им е. Сакаш ние да направиме награди? Дебели гикови награди. Награди, една статуетка. На статуетка. И за што ќе даваме? The Last of Us. За најголем гик. На најголем гик. 2023. Повели. Не, треба, знаеш како, да направиме награди, ама меѓу нас тука сме што се у студио. Да бе, јас и ти, кој е боле? Најбољи водител. Марио. Најбољи водител у supporting role, Огнен. Огнен. Најбољи режисер, Пецо. Зашо да не бе, што? И ќе ти секоја година ќе си ги подаваме само еден. Е, па следната година ти ќе беше најбоља, ќе беше supporting role. Да, да. Најбоља камера, ова. Тоа е, брат, тоа, ајде да бидеме, да ни биде цел, брат, некоја у подкастов у иднина, брат, да даваме награди, ама сериозни као награди, брат. Кола? Не, брат, као награда за нај... Зашо да не даваме за најдобар стрип на македонски? Аха, за такви награди збориш. Не збориш за giveaway, збориш за... Не, бе, не, као награда, не знам. Ќе мислиме тоа. Може бе, зашто да не? Ама не сега тоа. Збориме општо или у година? У годината, бе, секоја година ќе правиме. Па ние треба, не, е па на крај на сезона. Па да, бе. Ама ќе фатиме од Ама не сега, брат. Сега, не, значи, не, знаеш како? Не сега. Пласирање работи од септември 2023 до Не бе, брат, до мај 1 до 31 12, крај у годината. Мислиш за овие 5 месеци, така? Абе не сега да правиме, ти викам за пет сезони, шест. За у иднина, не сега, сега шо, брат, шо, ќе му давам на некој награда, шо ќе, шо ме бе на овој, Глупости ми даваат. Каде? Ама треба да смислиме и наградите какви има. Сакаш Абе, уживај, ќе трофејчиња, смислиме, сакаш да. Стаклени, сакаш. Не бе, абе ќе видиме бе, као златна бубамара што има, ние ќе видиме златен гик. Златен гик. Ете, готово, готово. Златен гик. За 2023, иде, за! Чекај. Та-да-да-да. Златен гик. Сечи. Сечи. Леле, нека седи тоа, бе. Тоа, не знам од преска го маваш тука, јако ми е, бе. За мавање, така да. Пецо вика за мавање. Пецо вика за мавање, дај. Друго што имаме, бе? Не, што имаме? Све имаме, брат. Не знам што имаме, нешто имаме. Може следна епизода да ја правиме со гостин. Имаш идеја нешто што кој? Па не ќам да кажам сега да Кажи, не биде. Бе. Не бе, брат, да отпрем да дека му немам пишал уште на човекот да му пишам да си договориме, па после ќе видиме као ќе тераме. А, ти си болен. Не бе, брат, дупна ушите три пати. Престанав да пушам цигари од пред два месеци, три, не знам што ми е сега, шлајмови имам у мене. Ти викам, сакам да почнеме со гости, видиш, од следна епизода, мислам редно е. Да, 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 дефинитивно. Мора да почнеме со гости, ќе видиме, ќе има некој гости сигурно, ама кој ќе биде? Ќе видиме. Знаеш како, и уште на почеток направивме јавен повик, и јавниот повик уште си е отворен. Да, бе, да, кој си сака, ако има нешто да каже, да сподели, информација. Не да каже, да сподели, ако треба некој стрип да се промовира. Така е. Значи, за тоа сме ние, за тоа сакаме ние да дојде човекот да го ставиме на местото на Ридлер шоу стрипот. Не, човекот нема тука да го ставиме, човекот, не, човекот ќе ставиме таму. За стрипот. Човекот нека дојде овде, нека каже што има, како има за стрипот да го испромовираме како што треба. Да, дефинитивно. Значи, едноставно мора да се дигне малце стрип културата. На многу слабо ниво ние, бидејќи гледаме и на Facebook групи и све тоа, колку луѓе го фураат све ова и едноставно мора, брат, као поп култура е најмејнстрим нешто денеска и Да, брат, ама и на крај единствено се што го правиме ова, единствено што пуштивме душа да правиме подкаст за поп култура. Така. Нешто што е многу даун у Македонија, ама едноставно сакаш да го промовираш. Не сакам, мора да се промовира, брат. Мора да хекал. Реално луѓето, брат, некој се испотил да го направи ова, брат. Така е. Леле, ама крцка, леле, леле, леле. Не ми го кини, бе, сега. Не си го читал, не го отвори. Го читав, бе, ти кажав, нели го зборев преска. Морам сред емисија маца да го разгледам, леле, колку ми се свиѓа цртежот. Многу, многу, многу. Партари е цел стрип е многу е добар. Вау, баш она балканска уметност. Многу, многу, значи јас сум и сега дека видов па и Пингвин дека го црта. Еј, да бе, Пингвин ќе прават. Го гледаш трейлерот? Излезе трейлер за Нешто видов еден тизер. Тизер не беше. Тоа трейлер че беше? Тизер е. Ама Е, па, мислам дека Субич го црта сега у моментов The Penguin. Може тоа нешто да биде сега, дали ќе биде приквел на серијата, дали ќе биде помеѓу нешто измеѓу Бетмен и не знам точно. Стрипот? Да. 100% ќе биде приквел. Исто вакво ќе биде, Year One. Викаш? 100%. А серијата е после филмот. Мислам. Па ја мислам дека така и заврши филмот, као овој, као The Penguin, као стоеше и кажа, сега е мое време да почнам да Така е, после филмот. Да. Ама ќе има сигурно на вртење маце. Да, да, да. Ама не, многу добра origin прича за Пингвин има у Готам. Да. Да, да, Готам, дефинитивно. Значи, луѓе, зборете што ќе зборете, Готам е многу добра серија за Не знам зошто Готам е толку слабо пласирана, брат. Зашто толку ја игнорира? Не бе, на Телма ја дава, бе, знаеш? Е, тоа е успехот. Тоа е успехот, брат, серијата да ја даваат кај нас у Македонија на Телма, бам! Мада ден на сезона, чекај, две дава, ама ја дава, брат. Ама Телма ги дава и Ероу, знам. И Ероу ја дава, Флеш не знам дали ја дава. Знам дека Ероу ја дава. Чекај, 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 знаеш која гледав серија на Еден ТВ ја дава, брат? Vikings. Да. Vikings ја дава една сезона, или Така, две. Само првата сезона. Толку, зашо, бе? Две сезони беа. Се сеќавам, две. Кај нас, брат, увек кога се зима нешто, се зима две сезони и толку, брат. Чушки. Ама шо? Чушки, ама чушки, брат, знаеш ли? Е, не знам, не сум сигурен за Prison Break дали ја истераа цела серија, сител. А, не знам, да ме убиеш. Знам дека ја дава, ама да ме убиеш, не се сеќавам. Еј, Prison Break е многу јака серија. Таа ми е првата серија што ја имам изгледано цела. Чекај, со неа да се деси, после филм направија да завршија? Или не? Не, као вакво беше. Нешто правеа филм, па после па враќаа серија, нешто така беше. Така беше. Да. Ама баш Prison Break, брат. Prison Break е многу добра серија, мене многу ми се свиѓаше. Тој актер нели го глумил Флеш, овој Мистер Фриз. Да, бе, не е Мистер Фриз тој. Е, како се вика? Не, Кептен Колд. Така е. Па и брат му у Prison Break исто глуми у Флеш. Брат му беше, е, брат му. Брат му на мистер Каптен Колд. Каптен Бумеранг. Сега ќе ти кажам. Еве го. Доминик, сега ќе ти кажам. Доминик Торетто. It's all about family. Сега ќе ти кажам кој лик го глумеше у Флеш. Ајде, тамо, да ми кажеш. Само малце, само малце. Ајде, побрзо, Супергрл, побрзо, побрзо. Е, па Супергрл ја глуми. Да, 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 е, па да. Супергрл ја глуми. Мик Рой, брат, ако се Рори. Рори. Шо е тоа? Не знам. Микроби, микроби. Микроби? Да. Нема везе. Ќе привршуваме? Ќе привршуваме, да, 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 може да привршуваме. Само морам една негативна ствар да кажам за оваа емисија. Што? Јас сум многу гладен. Минатата емисија тука имавме пица. Следната ќе донесеме Следната мора да донесеме кебапи, да. И кебапи, брат. Кебапи да ги месиме. Деца, смееме да замирисаме у студио? Смееме, така? О, со кромиче, брат. И да ждригаме овде, да мириса све. Да, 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 и сокче ќе земеме од минатиот пат. Ти ми кажа, знаеш кај има убави кебапи, мислам. Кебапи, не сум ти кажал јас за кебапи. Не, ја ти кажав за бурек, за бурек. Кај има добар. Да. Преска бев да си купам од таму и сакав да ги прашам до колку сат работат, дали ќе може да ни испечат, да речеме, Абе, ова дали што работат поише? До 3 Поздрав до ова дали 6? Не бе, ако работат до 3 сат, ќе идам, ќе го земам ја бурекот и ќе го исецкаме за мезење со бот. Леле, леле, леле. Со, кажи ги бе, со чепкалки за заби, ќе си го мцкаме овде. Уф. Кетеринг бурек. Јаде, јаде, мене како што сум гладен, немам јадено од сабајле, лиги ми течат. Јас сум гладен, брат, нема везе. Идеме да јадеме. Ништо, дечки, тоа е тоа. Од нас за епизодава толку. Поздрав, имајте убава вечер. Марио, ти да кажеш нешто? Па немам јас што да кажам, ја ќе кликнам. Ништо, ќе гледаме следна епизода да донесеме некои гостини и тоа е тоа, дечки. Кој прв ќе го начекаме на улица тука? Абе, ќе го собереме. Абе, има фраери овде, бе. Се вртат дека Има, бе, брат. Е, Пецо ќе го земеме, ако на крај крајва Пецо ќе го седнеме тука. Што има везе, ќе си правиме муабет. Ништо, дечки, тоа е тоа. Убава вечер, пријатно од мене. Марио, ќе го штрапнеш ли тоа за клапата? Сега ми текна дека се вика клапа. Клапа, бе, да. На крај на емисија ми текна дека се вика клапа. Ахни ја за крај, ајде. И чао.